Убав мој македонски народе, на сите ви посакувам најубави желби по повод великденските празници. Многу здравје и среќа, а денес се слави третиот ден од Христовото воскресение. Предаден за 30 сребреници од Јуда, човек од својот род. Како ние што сме предадени за 30 милиони евра. И ги прославивме великденските празници, онака како што доликува христијански. Ама вчера ни ја повери државата уште еден странски медиокритет. Карл Бил, човекот што сакаше војна агресија врз македонскиот народ. Врз ова парче библиска земја. Замислете, дојде да ни кажува што треба да правиме. Тој со неговиот болен соросоиден ум. Тој заборави дека во Македонија има и луѓе кои не се предавници и си ја сакаат собствената држава. Има македонци кои се патриоти и знаат што значи тоа. Е затоа нас македонците нема да не уништат, оти ние сме библиски народ. Народе, убав мој македонски! Денес сум овде со вас како македонски писател и како почесен амбасадор на мирот, за да им ги кажеме на сите дека ние сме за заедничка Македонија. Нам не ни треба бинационална, току мултикултурна и мултиетничка, како што отсекуваш била Република Македонија. Постојано ни наметуваат некакви фоскули, со кои полесно сакаат да не распрчат, да не уништат, да не стават на зидот на страмот, за да докажат нашите непријатели дека ние сме без рбет, без своја историја, без своја иднина. Сите тие мешетари треба убаво да знаат дека со македонците нема играње. Затоа што историјата се покажало и докажало дека македонците се храбри, македонците се патриоти, македонците се единствени и секоја се тука на браникот на татковината, како вие вечерва. И ви благодарам за тоа, мои македонци. Јас се воодушевувам на вашата храброст, на вашата единственост и затоа со сигурност можам да потврдам дека нема да дозволиме да се раздвои жолтата црвената боја. Бојата на Република Македонија, бојата на непокорот. Ќе победиме! Овде сите заедно на непријателите на Република Македонија ќе им докажиме дека тиранско-косовски платформи не прифаќаме. Наметнати од разни еретици и антихристи кои сакаат да ни ги инсталираат во државата. Затоа јас сум горд со вас, затоа што вие сте патриотите на Република Македонија, затоа што ја сакате собствената Република Македонија. Нека не ве обезхрабруваат предавниците, ни секогаш ги имало, но сега знаат дека македонскиот народ е цврст, кој си ја сака собствената држава Република Македонија. Предавниците на избор! А вие сте браните од Бога. Ние заедно треба да ја одбраниме Република Македонија и да кажеме дека нема да дозволиме да ни го донесат Косово во Македонија. Македонците да ја направат голема Албанија. Сите се свесни дека тоа ќе ни го направе ако не се соочеа со народот, а со народот нема играње. Нека им е јасно на сите. Народот
наші чувані, мої горді македонці! Вие, кои сте набедемот на унитарността на Република Македонија, на уставот, на јазикот, на сите човекови вредности, верувајте ми, вие сте исторички личности. Ви, сите вие, која сакате Македонија, влегувате во историјата на 4. Илинден, а тоа се случува сега и овде, и ви благодарам што сте патриоти што сакате Македонија. При крајот од ова моје обраќање, сакам да истакнам дека ние сме за мир, како кај нас, така и во светот. Ние сме за Европа и евроатлантските перспективи, но нема да дозволиме да бидеме понижувани од белосветските мешетари. Ние со нашиот цивилизиран однос им ги покажавме нашите македонски вредности, им докажавме дека ќе ги почитуваме сите со иста мерка, како што другите ќе не почитуваат нас македонците. Ние не смееме да го изгубиме образот, достоинството, честа, не смееме да изгубиме Македонија и македонскиот јазик, унитарноста и уставот на Република Македонија. Нашата земја е мултиетничка, во која живеат голем број етникуми. Таа е заедничка Македонија за сите нас. Македонија не е идеја, Македонија е аманет оставен од нашите предходници. А аманетот не се заборава и затоа треба да ја чуваме. За заедничка Македонија да живее Република Македонија.